скромен и фантастично смирен. Таков прв впечаток остава Арда Мустафоглу, иако веќе гради интернационална кариера како пијанист со само 16 години. Долга низа на успеси и награди што ги постигнал сам со својот талент, го должи на љубовта, упорноста, истрајноста и неизмерната поддршка од родителите. Арда има учествувано и освоено реномирани натпревари во Италија, во Белгија, Истанбул, Турција и други. Вечерва сум Струмица, само што стигнав, не видов многу од градот сѐ уште, но сигурен сум дека е прекрасно. И сега до сега луѓето гледам дека се многу топли и многу љубезни и многу ми се допаѓа градот. А во Струмица сум за концерт, еден од концертите што ги правам низ Македонија. Тоа е проект на Министерство за култура од Нов културен бран и сум многу среќен што можам да прошетам во повеќе градови низ Македонија и да се запознам со нови луѓе, со нови личности, еве како вас. И сум сигурен дека ќе биде одличен концерт. Десетина специјални и лауреатни награди за престижни регионални натпревари во Бугарија, Србија, Албанија. На свои 16 години одржува солистички рецитали во Македонија и во Србија. Настапува на големи европски сцени и фестивали во Италија и во Германија. Со своите настапи успеал и да се избори за мастер часови со врвни професори, како Џовани Бучели, Рамза Јаса и други. Според мене музиката е официјален јазик, универзален јазик, кој што може да се споделува со луѓето. Тоа пробувам да го правам низ Македонија. Како што реков, сакам да запознам нови луѓе, сакам да прошетам повеќе овие убавини во Македонија, се разбира, и тоа ми е целта. Тоа според мене е одлично, според мене е одлично сѐ. Јас би рекол дека ако некој сака многу да прави нешто или мора да се посвети на тоа што посакува. И според мене децата во Македонија се добро образовани и само треба посветеност, тоа е најбитната. Арда деновиве е на музичката посета низ повеќе градови низ земјава, каде што ја освојува публиката која останува воодушевена. Синоќа настапи и пред струмичката публика во музичкото училиште Боро Џони.